Едукативна работилница за програмирање како дел од новиот проект Фузија, во кој се вклучи Средното училиште Љупчо Сантов, се одржа во просториите на училишната установа. Истиот е поддржан од Еразмус Плус програмата на Европската Унија, а учествуваат професори од шест држави: Франција, Турција, Грција, Шпанија, Унгарија и Македонија. Претставниците на проектот од петте држави учесници една недела, почнувајќи од 17 февруари, престојуваат во општина Кочани и учествуваат во разни активности. На четвртиот ден од нивниот престој се одржа работилницата, во која едукатор беше Сашко Андонов од компанијата Течконет од Кочани. Работилниците веќе започнаа, конечно и успешно ја завршивме работилницата за програмирање. Работевме во Scratch програмскиот јазик, кој станува збор за програмирање базирано со блокови. Професорите ќе може да го користат стекнатото знаење во нивната едукација со учениците и да остварат одлични резултати. Идејата на проектот е да се подобрат ИКТ вештините на наставниците, нивните компетенции и вклучување на корисни апликации во активностите во училницата. Основната цел на проектот е да им овозможи на училиштата учесниците да го подобрат квалитетот на образованието, со што би им помогнале на учениците и би ги подготвиле подобро за иднината. За овој проект Фузија дојдени се вкупно 23 професори од петте држави учесници, а учествуваат и осум професори од гимназијата Љупчо Сантов.